Празникот Богојавление Водици секоја година е поттик за организирање на крводарителска акција, на која крв даруваат редовни крводарители, а се пријавуваат и нови. Оваа крводарителска акција се реализираше во храмот Свети Великомаченик Димитриј во Битола. Традиционално сме тука да ја одржиме крводарителската акција. Би кажала дека и покрај студеното време надвор, заинтересираноста е голема. Дарителите чекаа и на врата да даруваат. Се надевам дека ќе биде акцијата успешна. Самото крводарување на почеток претставува и еден систематски преглед. Значи, се прегледува крвниот притисок, се мери хемоглобинот на дарителот, општата здравствена состојба. Не е страшно воопшто крводарувањето, не боли. Така да, секој кој се чувствува здрав, кој се чувствува хуман и кој сака да дарува, значи, може да повели и да изврши една хумана работа денес, баш на денешен ден. Чувството да се дарува на овој голем празник е посебно, велат крводарителите. 14-ти пат дарувам крв, традиционално секоја година на овој ден, посебно исполнение претставува, пошто е денот Водици, и посебно исполнение, пошто знам дека на некој ќе му спасам дел од животот. Дарувањето е здраво за секој организам. Поттикот е да помогнам на се повеќе луѓе, исто е здраво и за тој што дарува, значи има големи бенефиции и за луѓето кои ќе им помогнеш и секој за себе. Дарувам негде шест-седум пати, околу шест до седум пати. Дарувајте крв, бидете хумани. Со тоа ќе ја покажете вашата човечност, порачаа крводарителите, честитајќи го празникот Водици.